Седмата попладне, со цафата се шетам, зборите ме цитирам, за се што ќе се сетам. Прашано е многу енергетско, фала Богу, Кинг Зетски се пушти, а там ќе го спушти. Зашто таа е од тие што се прават важни, коса таа фарба, а и нокти има лажни. Е, нема нас некоја таква да не дупи, ефтина е она, може секој да ја купи. Ништо за неа, толку ја ќе кажам, и нема да ве лажам, за искрен човек важам. За таквите сум чул, се прават често кул, на нив сите мушки паѓаат ко крушки. Но не и ние тука, на ритам нека чука, пасот нека лупа, е направи бука. Зашто тоа нас ни треба, а нив кој ги ебе? Они, човече, мислат само на себе. Ја знам од искуство и од разни случки, и одма препознавам препотени кучки. А сега за кучките повторно да зборам, за се што ми се случи, да ви кажам морам. Со една кучка таква, сакав да се фатам. Каква беше, не сватив, па морав јас да платам. И се пуштив и ме одби, тоа можев да го сватам. Затоа сега рапувам, во ритамот се фатам. Но сакаше да ме понизи ко другите, не јас со нив, да присутни. Сега знам што со кучките да правам, нема више јас со такви да се давам. Кога се нервирам, рап пуштам и се опуштам, на кучки вакви сакам со мерак да им спуштам. Ве советувам така да правите и вие, кучките се кучки, тоа не се крие. Кога бараш женска, немој некој да те лаже, нивниот изглед не може да каже. Ја знам од искуство и од разни случки, и одма препознавам препотени кучки. Ако имаш мозок, од кучки на страна, засипани се они, тоа им е мана. Користат дур можат, а после се со други. И сите мушки они ги третираат ко слуги. Најде другар една ваква, му направи баш така, тој и даде само прст, таа зема цела рака. Ако се заљубиш во кучка, ќе видиш што е мака. Ја знам дека кучка никад не може да сака. Против родот женски, стварно немам ништо против. Кучките ги мрзам, за тоа имам мотив. Со кучка да се фатиш, глупа идеја. Повеќе од ден нема да идеш со неа. Земи добра женска да ја сакаш, да те сака. Со таква женска секогаш ќе имаш врска јака. Ако и после ова избереш со кучка ти да идеш, најголем дебил после ти ќе бидеш. Ја знам од искуство и од разни случки, и одма препознавам препотени кучки. Ај, уште еднаш. Само попладне, со таквата се шетам, зборите ме цитирам, за се што ќе се сетам. За препотентни кучки зборам, противни се зборам. И сега стварно морам нешто ја да сторам. Кучките се кучки, тоа ти е така. Кучките се кучки, ги тупам ја опака. Кучките се кучки, расипани до датка, ама уличен ритам им симнува маска. Сите женски не се кучки, тоа не е исто. Кучките во мозок се заебани на чисто. Ги познавам ја сега и читам како книга. И кучки ни Џовани мој више не се дига. Зашто ознаци се тие и ми одат за жици. Да попочна на многу мушки, они се глици. Како ќе се сега кучка, шутни ја у грст. А ако сакаш да ја ебеш, само биди брз. Значи појавата кучки, застани ти сега, со присуство на кучки, се се томе сега. А ова што го збориме измислено не е, нашиот став е, со кучки се смее. Приказната за кучки е стара, не е нова, а уличен ритам завршува со ова.